Стабилната временска состојба и убавото време продолжуваат и во текот на следните денови. Утре во најголемиот дел од земјата ќе се задржи претежно сончево, стабилно време со мала локална облачност, како и слаб ветер претежно од северозападен правец. Во утринските часови утринската температура на повеќе места над петиот степен, додека дневната ќе се движи во интервал од 19 до 26 степени. Во Скопје и околината утринска температура од 5 степени, дневна прогнозирана температура до 22-иот степен, како и во Велес и во Куманово, Тетово и Гостивар 20, Маврово утре со дневна прогнозирана температура до 15-тиот степен. Во Охрид дневната температура утре до 19 степени, во Прилеп, Претор и Дебар 20, Крушево 16, за Битола утре дневна прогнозирана температура до 21 степен. Сончево време во текот на целиот ден утре во Гевгелија, таму дневна прогнозирана температура до 24 степени, Дојран 23, Демир Капија и Струмица 22, во Кавадарци и Радовиш дневната температура ќе се искачи до 21 степен. Во Берово во утринските часови студено, таму и во текот на изминатите денови имавме релативно студено утро, но затоа пак преку ден ќе биде претежно сончево време и дневна прогнозирана температура до 18-тиот степен. Свети Николе и Штип 21, Виница 19, во Крива Паланка дневна температура до 20-тиот степен. И во текот на следните денови остануваме под влијание на оваа стабилна воздушна маса. За време на викендот ќе се задржи претежно сончево и стабилно. Во утринските часови на места ќе имаме утринска температура која ќе се спушти некој степен под нулата, а дневната температура во сабота до 24 степени, во недела во интервал од 19 до 25 степени. И новата работна седмица ќе отпочнеме со претежно сончево и стабилно време со мала локална облачност и дневна температура која ќе биде во интервал од 20 до 26 степени. Гледавте Метео. Останете и понатаму со програмата на Телма и пријатно.